Убавата традиција продолжува. Денот кога ја прославуваме независноста и нашата македонска независност и денот кога Струмица ширум ги отвори своите врати за актерите, се две прекрасни нешта кои повеќе години одат рака под рака, живеејќи во своевидна симбиоза. Нека ни е со среќа самостојноста на татковината и почетокот на уште едно издание на единствениот театарски фестивал посветен на актерот. Актерот над актерите, големиот Ристо Шишков, повторно не собра на едно место и покрај неговото долгогодишно физичко отсуство. Но неговата духовна присутност останува во спомените за него и за неговата раскошна актерска оставнина, но и во постоењето на фестивалот кој гордо го носи неговото име. Во негова чест, но и во чест на сегашните актери, вечерва му се радуваме на стартот на 28-то издание на фестивалот на Камерен театар Ристо Шишков. За жал, годинава поради пандемијата од ковид-19, претставници од фестивалските групи и фестивалската програма, наместо на сцената во Струмичкиот храм на културата, ќе се одвива овде. Овде, во градскиот парк, а од истата причина, за единствената награда за високо актерско достигнување Ристо Шишков ќе се натпреваруваат исклучиво домашни актери, што значи дека овој пат фестивалот ќе остане без префиксот меѓународен. Сепак, тоа во што сум убеден е дека од денес до 13 август актерското мајсторство на учесниците на фестивалот ќе ги плени срцата на сите љубители на актерската игра и воопшто на театарската уметност. Да бидеме горди што сме сведоци на чинот во кој театарот и културата успешно совладуваат уште една голема бариера, но да бидеме и одговорни. Да ги почитуваме препораките за зачувување на личното здравје и здравјето на луѓето околу нас. Со желба за убави театарски доживувања под струмичкото ѕвездено небо, 28-иот фестивал на Камерен театар Ристо Шишков го прогласувам за отворен.